Штип денеска запиша 16 нова корона позитивни и тројца оздравени пациенти, покажува статистиката на Институтот за јавно здравје. Во болницата во Штип се хоспитализирани 16, а на домашно лекување преку болницата се следат девет пациенти. Не го потценувајте вирусот. Тој е овде помеѓу нас. Почитувајте го полицискиот час. Останете дома. Ова е момент на прекршување на пандемијата, после кој се надевам дека ќе почнат да паѓаат бројките на новозаразени. Едноставно и само со строго почитување на мерките ќе успееме да се избориме со овој вирус. Штипските епидемиолози со масовното тестирање на текстилните работници ќе продолжат и наредната недела, откако вчера се појави уште еден позитивен случај на коронавирусот во нова конфекција со 250 вработени. Вкупно, од штипските конфекции се тестираат околу 800 вработени. Нашите мобилни тимови, но и тимот на пунктот во здравствениот дом, дневно земаат околу 200 брисеви во Штип. Информираат од Центарот за јавно здравје во Штип. Наредната недела се очекува да стартува и тестирањето на вработените во штипските детски градинки.